Нема ни збор за главните проблеми во државата. На власта и се брза да направи избори, затоа што пари нема, дупката во буџетот е огромна, а понатаму, исто така како што најавивме, ќе следи проектот Мигранти за пари. Предупредивме дека има огромна дупка во буџетот, недостасуваат околу 2 милиарди евра. Слободната волја на граѓаните, демократијата и фер избори не се прашања за политички пазар. Затоа неопходни се реформи по европски стандарди, посебно во делот на правосудството. И кога ќе бидат донесени сите реформски закони, онака како што треба, според препораките на оценската мисија, на луѓе експерти од Европската Унија, кога сите тие реформи, закони, не само што ќе се донесат, туку и ќе почнат да се користат, ќе бидат вистински имплементирани во судството, во обвинителството, во полицијата, во делот на правдата, ете, тоа е моментот кога ние како држава ќе бидеме спремни да се укине техничката влада. ВМРО и ДУИ нека договараат што сакаат, нивната соработка на сите нас ни е многу добро позната. Ние договор можеме да правиме единствено со граѓаните. Ние не сме на пазар. Наша обврска е да вратиме власта во рацете на граѓаните.